Во последните 24 часа се направени 868 тестирања, а регистрирани се 132 нови случаи на COVID-19. Во Скопје 57, во Куманово 10, во Дебар 1, Штип 13, Прилеп 7, Тетово 19, Струга 3, Велес 4, Битола 1, Охрид 5, Кавадарци 1, Гостивар 6, Мина проби, Штип и Свети Николе по 2 случаи и во Ресен е регистриран 1 нов случај. Починати се 12 лица, 5 пациенти од Скопје, 1 од Штип, 2 пациенти од Тетово, 2 од Струга, 1 од Велес, како и 1 пациент од Гостивар. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 112 оздравени пациенти, во Скопје 42, во Штип 40, во Прилеп 1, Тетово 16, Велес 1, Гостивар 5, Мина Кочани 2, проби Штип 3 и во Свети Николе 2 случаи. До сега во земјата се направени вкупно 59633 тестирања на COVID-19. Денеска нема тестирања во рамките на скринингот.